Ако имате ниска кола или сте имале ниска кола, знаете колкав проблем е да се постави колата на дигалка, бидејќи рацете од дигалката едноставно не се доволно ниски да влезат под кола, што значи колата мора да ја поткренете на нешто. Луѓето користат некои пластични рампи или метална рампа или импровизирано даски колку да застане малку колата повисоко. Сум ги пробал сите опции и спрема мене мислам дека најдобра опција се овие гумени плочки. Овие се плочки што може да ги најдете на игралиштата за деца, во теретани и слично. И интересното со нив е што се толку практични што можам да ги наредам било како. Можам да ги ставам најниско на неколку сантими, да ги наредам една на друга, да добијам поголема висина. Можам да ставам уште повеќе ако сакам, и четири да наредам, да сменам агол на кревање, сакам пострмно, помалку. Исто друга добра работа кај нив е што кога ќе застанат под кола, служат да заштитат ако падне алат или ако нешто истече, паѓа и тече на нив, буквално модуларни за користење, така да ги користам веќе многу години, некои 100 пати имам ставено кола на нив, се немаат растурено или растрошено или скршено, така да спрема мене ова е најдобар начин да кревате ниска кола за на дигалка.